Министерството за економија со средства во износ од 16,5 милиони денари ќе го враќа стариот сјај на Скопската, Битолската и Охридската чаршија. Во Скопската чаршија ќе се ревитализираат излозите на 115 дуќани, во Битолската на 38, а во Охридската на седум дуќани. Предвидено е општините да го реализираат проектот во период од една година од потпишување на договорот, а средствата што евентуално ќе останат треба да се вратат во буџетот на Република Македонија. Доколку пак се неопходни повеќе средства, општините треба да ги предвидат во своите буџети за наредната година. Ниту еден од дуќанџиите нема да има обврска да вложи сопствени средства за реализација на проектот, во кој се предвидени пари и за целокупната документација. Проектот се спроведува со цел да придонесе за развој на туризмот и за локалната економија. Проектот за ревитализација на излозите на дуќаните започна во 2015 година. На дрвена платформа тогаш беа унифицирани и натписите на дуќаните. Беа поставени исти тенди во различни бои за да се разликуваат дуќаните еден од друг, а во некои дуќани беа поставени и дрвени кепеци. Со тоа започна процесот да се врати стариот изглед на овој дел од Скопската чаршија.